Ανησυχείτε όμως ότι κάτι μπορεί να πάει στραβά και τελικά να μην εφαρμοστεί αυτό. Мојот колега Алексис Ципрас е обичен човек. Тоа што не загрижува е дали процесите ќе ги стераме до крај. Заради тоа што нема дилема дека ние веруваме двајцата во оваа работа, како што веруваат и нашите двајца министри, господинот Никос и господинот Никола од наша страна. Но секако ние сме само слуги на народот. Граѓаните одлучуваат преку своите институции, Грција преку својот парламент, ние имаме овде и референдум, кој што е многу важен, за да може граѓаните за вака чувствително прашање, каде што се менува нашето уставно име, ја изразат својата волја. Јас сум убеден дека референдумот ќе успее. Јас сум знам дека нашите граѓани сакат пријателство со Грција. Јас знам дека нашите граѓани сакат да бидат интегрирани во Европската унија и во НАТО. Јас знам дека колку и да е болно и тешко прашањето, ние сепак ќе ја зграпчиме иднината, ќе ја прегрнеме иднината. Исто така ќе биде и во Грција. Јас знам дека тоа болно прашање за Грција. Не е така лесно. Јас ги разбирам сите луѓе кои што се и со критички осврт на ова прашање. Веројатно им треба повеќе време за да сите сватиме дека тоа носи само придобивки за двете земји. Она која што за мене е многу исто така важно, и лидерите на грчкиот народ од опозицијата. Истовремено знам дека им беше важно да биде ерга омнес. И тоа беше веројатно еден од најтешките моменти. Знам истовремено дека имат отворени мисли за дебата во процесот кој што предстои пред нис. Но исто така верувам дека исто ќе бидат и тие убедени дека ова е само придобивка за двете земји. Θα έρθω τώρα στις τάσεις αντιπολίτευσης και στις δύο χώρες. Τι σας κάνει να πιστεύετε ότι τελικά θα κερδίσετε το δημοψήφισμα εδώ και θα περάσετε τις συνταγματικές αλλαγές παρά τις αντιρρήσεις και της αντιπολίτευσης εδώ και του κυρίου Ιβανόφ που είναι απέναντι. Еве вака, доказ дека договорот е фер и е правичен, што двете опозиции во земјата се критички кон самиот договор, тоа значи дека двете страни подеднакво отстапиле или двете страни подеднакво добиле. Но на крајот двете држави добиваат, двата народи добиваат. И за мене е многу важно што исто време на ова дебата внатре во Република Македонија, која што е одвиена на начин во кој што опозицијата е истовремено за Европската унија и за НАТО, а е против договорот, на еден начин е неодржливо решение. Референдумското прашање кај нас ќе не стави сите политичари да ги послушаме граѓаните. Тоа значи и власта, и опозицијата, а и председателот Иванов. Затоа што ние им служиме на граѓаните, референдумот ќе биде успешен, јас сум сигурен дека ќе биде успешен, и на тој начин ќе следуваат понатаму и уставните амандмани и подписот од страна на председателот на државата, за да можеме секако да очекуваме после тоа и грчкиот парламент да го ратификува договорот. Σας προβληματίζει η αρνητική στάση της αντιπολίτευσης στην Ελλάδα και του κυβερνητικού εταίρου του κυρίου Καμένου, υπό την έννοια ότι μπορεί εσείς εδώ να καταφέρετε ό,τι έχετε συμφωνήσει, αλλά τελικά η συμφωνία να μην περάσει από την Ελληνική Βουλή? Знаете како, ние нашите одлуки ги донесовме. Јас верувам дека ќе станеме сите посвесни дека тоа е од помош на нашите граѓани, на нашите две земји. Сакам да допрам и до господинот Каменос, и до господинот Мицотакис. Моментот кога беше најтежок за мене во преговорите е да го прифатам објаснувањето зошто мора да биде за севкупна употреба, вклучително и дома, или ерга омнес, со уставни промени дома. Одговорот од грчката страна, од премиерот Ципрас, од министерот Коцијас, беше дека ако не се затвори вака прашањето целосно, воедина пак ќе предизвикува проблеми. И тоа е факт. Колку и да беше тешко, тука беше најтешкиот прекршителен момент. Треба да знаат и господинот Каменос, и господинот Мицотакис, дека добивме име со географска одредница за севкупна употреба, дека се случи тоа да биде со уставни промени во Македонија, и дека истовремено не задира во она што значи посебност на северниот дел од Грција. Членот 7, точка 2 и точка 3 многу убаво ги разграничува хеленистичкиот дел на Македонија од нашиот дел. И во вакви аспекти, навистина изразуваме целосна почит до грчкото наследство,
да оние што се чувствуваат грчки македонци. Ние немаме проблем со таа работа. Ние тоа го почитуваме. И сакаме на основа на тоа да градиме пријателство. Со меѓусебното разграничување на вакви идентитетски прашања, од идентитетот е чувство. Тоа со договор не може да се прецизира и да се договори. Прифаќајќи го делот на Ерго Омнес, верувам дека дури идентитетските прашања кои што се отворени на дебата се заштитени во грчка страна. Сакам да допрам до нив, да ги повикам да го гледат од тој начин оваа прашања. Нашите аспирации единствено кон Грција се туристички, пријателски. Влепете, анафертикате ке εσείς ο ίδιος στο πόσο ευαίσθητο είναι αυτό το ζήτημα. Με βάση τη συμφωνία, ο καθένας στις δύο χώρες αντιλαμβάνεται την έννοια του όρου μακεδονικός και ταυτότητα της Μακεδονίας διαφορετικά. Και εναπόκειται στην αντίληψη και στην κρίση του ενός και του άλλου. Και θα σας πω γιατί το αναφέρω. Ήμουν στη Θεσσαλονίκη ερχόμενος εδώ και μιλώντας με πολίτες, νιώθουν θυγμένοι οι Μακεδόνες εκεί με τις αναφορές σας περί μακεδονικής αυτότητας, γιατί δεν κάνετε την αναφορά στην σλαβική προέλευση, όπως κάνατε τώρα. Значи, ние го прифаќаме хеленистичкиот македонски идентитет. И немаме ништо против тоа. И го признавам. Тоа се веројатно наши пријатели, кога сме присутни во Тесалоники, на Краците, во Халкидики, во Асправалта, во Лариса, на секаде кога сме присутни. И апсолутно јас верувам дека во ваквите моменти граѓаните и на северниот дел на Грција, во регионот Македонија, ќе го прифата тоа што ние искрено го мислиме. Ние сме со други идентитетски прашања. Ние не сме дел од хеленистичката македонска историја. Ние сме различни во рамките на овие граници, со нашата посебност, со нашата култура, со нашата историја, која што може само да се надополнува, таа не ја негира нито една од другите култури. Земајќи го тој аспект, меѓусебното идентитетско прифаќање е придобивка. Ние на светот му покажавме модел како се решаваат идентитетски прашања. Грција треба да биде горда, оти јас сум горд исто така, кога имаме еден ваков договор. Тоа е договор за пријателство. Јас сум убеден дека сите лидери во Грција, не само премиерот Ципрас, треба да гледат од позитивната страна. Чашата ја гледаме дали е полупразна или полуполна. Дај да гледаме дека е полуполна, за да можеме да им дадеме да се напијат вода нашите граѓани, кои што досега со овој проблем имаа пречки во својата соработка. Во вакви околности, дури со нерешено прашање, ние имавме преку 1.200.000 посети на Грција. А сме 1.600.000 граѓани во државата. Пријателството постои меѓу нашите народи. Јас сум убеден дека ќе сватат сите. Многу брзо, после завршувањето на целиот овој процес, дека носи само добро за двете земји и за двата народи. Να έρθουμε τώρα στο ζήτημα του δημοψηφίσματος. Πότε σκοπεύετε να το διενεργήσετε? Θα μας πείτε την ημερομηνία. Ние чекаме на 12 да помине НАТО самитот, за да почнеме да ги отвориме дебатите овде во парламентот и власта и опозицијата сите. Веројатно ќе биде крајот на септември. Сакаме да имаме доволно 3 месеци после успешниот референдум кај нас следуваат уставни промени, каде што со промените во уставот дефинираме и комплетната промена на употребата на името во фазите онака како што е договорено во самиот договор. Така да референдумот ќе биде 23 септември, 30 септември или 7 октомври. Тие се датумите околу кои што ќе се донесе одлуката. Και από εκεί και πέρα πείτε μας για το χρονοδιάγραμμα. Πότε θα ολοκληρωθεί η διαδικασία? Θα ολοκληρωθεί αρχές του Ιανουάριου, το Φεβρουάριο? Πότε σκοπεύετε να ολοκληρώσετε τη διαδικασία για να μπορεί μετά να κυρωθεί από την Ελληνική και τη δικιά σας τη Βουλή? Целта која што поставивме кај нас е 15 Јануари. Ако биде порано, тоа е добро. Дури сакаме да ги завршиме пред Божикните празници кои што се слават дури и пред Нова година. И во тој аспект, затоа оставаме некои 3 месеци, согласно нашиот устав и законите, ни се потребни некои стотина дена. Затоа 15 јануари поставен, со успешниот референдум, јас сум убеден дека сите во парламентот ќе го послушат народот што кажува на референдум и така ќе гласат. Тоа денеска го добиваме како порака дури од председателот на државата, господинот Георги Иванов, дека ако референдумот е успешен, секако и тој ќе ги подржи и договорот со Грција и сето она што е следна фаза, а и опозицијата исто така. Секако се има различни ставови, тоа е демократијата, но после референдумот кај нас се уставните промени, па очекуваме грчкиот парламент да го ратификува договорот кој што го направивме двете земји, а после тоа да продолжи ратификацијата на протоколот за членството во НАТО. Θα έχει δεσμευτικό χαρακτήρα το δημοψήφισμα, κύριε Πρωθυπουργέ?
Да. Резултатот од самиот референдум ќе биде образувачки за сите во парламентот, за сите институции во државата, затоа што кај нас успешен референдум значи 50% плюс еден гласач да излезат на гласање, а резултатот да биде образувачки за сите. И сите се согласуваме со тоа. Ние сме демократска земја, народот не бира и мораме да служиме на народот. Народот, убеден сум дека ќе биде за договорот со Грција, заради тоа што прашањето веројатно ќе биде дали сте за Европската Унија и за НАТО и за подршка на договорот со Грција. Веројатно, во тој правец ќе биде, заради тоа што едно со друго кај нас е и поврзано. И од таков аспект, граѓаните кои ќе го дадат својот глас, политичарите, владата, парламентот, претседателот на државата, сме должни да го почитуваме. Или може би прашањето ќе биде дали сте за Европската Унија и НАТО, подржувајќи го името Република Северна Македонија. Заради тоа што тоа е договорот. Верувам дека граѓаните ќе бидат целосно позитивни. Пότε θα, με βάση τη συμφωνία, θα ισχύσει η ονομασία Δημοκρατία της Βόρειας Μακεδονίας? Па, со ратификацијата на договорот во Грција, тогаш е ратификуван од двете страни и тогаш стапува на сила. Тоа значи дека ние ќе бидеме Република Северна Македонија со Грција, со Бугарија, со сите наши соседи, со сите земји во светот, со сите меѓународни организации. Со уставните промени, како ќе ги отвараме поглавијата во Европската Унија, така ќе го употребуваме веќе и дома, затоа што секое поглавија допира до сите институции и употребата пополека ќе навлегува дома. Со тоа на еден начин и Грција ќе ни помогне побрзо да одиме со поглавијата, е и побрзо и дома да биде употребата. Со полноправното членство во Европската Унија, ние очекуваме да биде не подоцна од 2025 година, комплетно и за дома и целосно за надвор ќе биде Република Северна Македонија. Την ερχόμενη εβδομάδα διοργανώνεται τη Σύνοδος Κορυφής του ΝΑΤΟ στις Βρυξέλλες. Έχετε προσκληθεί εκεί. Ποια είναι η διαδικασία? Θα λάβετε πρόσκληση ένταξης? Ние очекуваме да ја добиеме поканата од ΝΑΤΟ, каде што официално ќе почнат предпристапните преговори, accession talks. И тоа ќе трае се до јануари 2019, додека очекуваме да завршат процесите во Македонија со референдумот, да завршат процесите со уставните промени и ратификацијата на договорот во Грција. Веднаш после тоа почнува втората фаза на поканата за членство во НАТО, а тоа е ратификацијата на договорот во земјите членки. Јас се надевам дека Грција ќе биде првата земја членка на НАТО која што ќе го ратификува тој договор, откако секако и кај нас дома ќе се исполнат сите очекувања. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση, σχετικά με τις ενταξιακές διαπραγματεύσεις, δεν είναι ξεκάθαρα τα πράγματα για τη χώρα σας, παρά τη στήριξη, όπως αναφέρατε και εσείς, του κυρίου Κοτζιά, λόγω των αντιρρήσεων χωρών όπως η Γαλλία και δευτερευόντως η Ολλανδία. Θα θέλατε κάτι παραπάνω σε σχέση με τις ενταξιακές διαπραγματεύσεις από την πλευρά των Βρυξελών εν ώψη του δημοψηφίσματος? Γεια σου, τσελόσνο ζωτόβολεν. Αινάσιο τνάρωτε ζωτόβολεν. Со добивањето на датум за преговори јуни 2019 година. Тоа е фер, знаејќи дека Европската Унија има избори на Европскиот парламент. И во едни вакви околности, знаејќи дека ние имаме и референдум да спроведеме во Македонија, имаме доволно време да се подготвиме со скринингот, кој што е предфаза на отварањето на поглавијата, подготовката на преговарачките тимови и некаде во јуни да почнеме да ги отвараме, јуни 2019 година, да ги отвараме првите поглавја. И тоа е возможно благодарение на нашите пријатели. Првиот нов пријател, Грција. Заедно со Бугарија ја убедија Франција. Секако јас сум благодарен на сите земји членки за добивањето на датум за преговори за Македонија и за Албанија, но благодарение на Грција и на Бугарија, две наши земји, соседи кои што се членки на Европската Унија, се обидоа да останатите 26 земји членки, посебно Франција и Холандија, да го убедат дека заслужува да добиеме датум за преговори, оти ние реформите ги имаме дома завршено, добивме безусловна препорака, кристално чиста препорака, договорот кој што го постигнавме со Грција навистина беше поздравен и од Советот на министри, и од Европскиот Совет, и потврден како добар модел на европски манири, на европски однос, на европско лидерство. Тоа што го покаже еден премиер на земја членка на Европската Унија, премиерот Алексис Ципрас, е европско лидерство, европски манир, европски однос во целиот овој дел, заедно со нас, во решавањето на вака чувствително прашање, е само доказ кој што е вреден за Европа.
Ние веруваме дека испративме убава порака до Европската унија. Затоа знам дека Европа ќе биде многу позитивна и према нас, а ќе биде позитивна и према Грција. И од ваков аспект ја само едно ќе кажам. Веројатно се погодивме двајца луѓе, и јас и мојот пријател Алексис, да многу си ги сакаме нашите земји. Тоа сакање оди до таму да не се важни нашите политички кариери. Важна е едината на нашите земји. Јас се препознав таа љубов кој што Алексис Ципрас има за Грција. Чувствата кои што владеат во северниот дел на Грција, во регионот Македонија, тој ги знае. Неговиот дедо е од Кавала. Тој ги чувствува. Ги отвори комплетно. Ние разговаравме за суштини. Во еден период станавме правници во разговорите. Но разговаравме за суштини. Во вакви едни моменти се запознавме за нашите семејства. Тоа видовме што се преспес авто. Кире Проедре, тис телефтес мерес прин апо тис преспес, συζητήθηκε πολύ το τηλεφώνημά μάσας προς τον κύριο Τσίπρα που καθυστερούσε για να κλείσει τη συμφωνία. Ποιο ήταν το θέμα που εκκρεμούσε και τελικά οδήγησε τη συμφωνία? Ήτανε το όνομα, ήτανε η ταυτότητα, ήταν το έργα όμνες? Έργα όμνες беше темата. Зошто? Заради тоа што најболното прашање во овој договор за кај нас е внатрешната употреба. Потребата да се смени уставот. И тоа е болно прашање. Значи, го крши срцето. И мое, и на мојот народ. Но дава голема перспектива за нашите граѓани. Создаваме еден нов пријател, наш јужен сосед, со кој што треба да имаме огромно пријателство. Ги отвара перспективите кон Европската унија и НАТО. И е факт дека од тој историски регион Македонија, ние сме северниот дел. Постои јужен дел. Тоа е регионот Македонија во Грција. Има еден дел во Бугарија, источен дел. Има еден дел во Албанија, кој што е западен дел. Тоа е факт. Колку и да е тешко, јас ги разбирам моите граѓани. И мене ми е тешко. Не дека ми е лесно. Но знам дека лидерите мора да водат и да обезбедат добра иднина за децата и за генерациите што доаѓат после нашите деца. Тоа е должност наша. Веројатно, ќе не чини политичка кариера и мене и Алексис Ципрас. Но знам дека нашите две земји ќе добијат од тоа. Тоа беше најболното прашање. Но како што реков, во Софија, кога ги држевме со станоците, ме праша Алексис за моето семејство. Јас го прашав за неговото семејство. И му реков дека тој ден мојата сопруга и децата се во Тесалоники, во Космос се на шопинг. И тој се запраша, ама како тоа е така? Па од мојата струмица каде што живеам, Тесалоники е 100 километра, Скопје е 160 километра. Ние сме таму секој ден. Јужниот дел од нашата земја е постојано во Грција. Нашите граѓани се блиски. Станавме блиски во целиот овој период и јас верувам дека ова пријателство кое што го изградивме ни овозможи да бидеме доволно храбри да го направиме чекорот, но со многу љубов кон својата земја и кон својот народ направивме историски подвиг, историски чекор, кој што сум убеден не за 5 да за 10 години, за 5 за 10 месеци граѓаните ќе ги видат придобивките. Ποια ήταν η συνάντησή σας με τον κύριο Τσίπρα που έκρινε τη διαδικασία και βάλε τα θεμέλια για τη συμφωνία? Ήταν στον Νταβός, στις Βρυξέλλες, στη Σόφια? Во Νταβός. Во Νταβός имавме два сата состанок, разговор сами двајцата. Оде разговаравме за се. Господинот Алексис Ципрас, мојот пријател Алексис, ја отвори душата пред мене и морав да отворам јас мојата душа. При вака отворени души, буквално своите срца ги ставивме на маса овде пред нас, докажавме прво дека двајцата имаме желба да најдеме решение на овој проблем. Прво си ветивме дека и да не најдеме решение, дека е обврска на двајцата да градиме пријателство помеѓу нашите две земји. Тоа им го должиме на граѓаните. После тоа, навлегавме во потребите. Тој зборуваше кои се минимум работите кои што грчкиот народ ги очекува. Јас зборував исто така за нашиот народ, за македонскиот народ, кој што ги очекува минимум работите. Отприлика се обидовме да сватиме еден со друг кои се тие црвени линии преку кои не можеме да поминеме. Тогаш ги ставивме темелите за да им дадеме добар ветар во грб на двајцата министри, за кои што сум многу благодарен, и на министерот Никола Димитров, и на министерот Никос Коцијас, кој што покажа многу голема креативност, голема инвентивност,
Исто така љубов кон својата земја, за да изнајдат решение, кое што на политичко ниво, на крајот ние премиерите го дефинирав. Στη Σόφια, πάλι καθίσατε με τον κύριο Τσίπρα μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες. Ποια ήταν η φύση της κουβέντας εκεί και ποιες ήταν οι δυσκολίες, ποια θέματα λύσατε? Таму веќе навлегувавме во убедувањето за идентитетските прашања кај нас и за прашањето за име за севкупна употреба, како потреба на Грција. Тука, буквално, веројатно беа најтешките моменти. Јас зборував за нив, за ерго омнес, прифаќање на име за секаква употреба, тоа значи и меѓународно секаде и дома. И тогаш разграничивме, буквално, кои се чувствата на северниот дел од Грција, на еден дел од граѓаните, кои што се чувствуваат грчки македонци. И во тој дел, ние најдовме начин како да не го негираме сето она што е наше наследство, наша посебност и наша различност. Во тој дел, јас ги потврдив зборовите дека ние немаме никакви територијални претензии према Грција. Ние гарантираме неповредливоста на границите. Ние го почитуваме целото грчко наследство. Грција ги има темелите на демократијата во светот поставено. Грција има историска улога за целиот овој Балкан. Грција треба да биде лидерот на Балканот, дали тоа што е прва земја членка на Европската унија и НАТО. И тогаш реков во сите овие аспекти дека мораме меѓусебно да се разбереме. И верувам дека тогаш направивме едно прекршување. Вториот состанок имавме две средби. Вториот состанок го разговаравме за името и Линденска Македонија. Каде што двајцата, како премиери, рековме дека е вредно да се вратиме дома и да разговараме со председателите на државата, со опозициите и знаеме што се случи во тој поглед. Така да, тука беа разговорите во Софија токму во овој обсек. Παρά την αποφασιστικότητα και τη δική σας και του κυρίου Τσίπρα, ήταν μια μακρά, επίπονη και δύσκολη διαπραγμάτευση. Υπήρχαν στιγμές μέσα σε αυτό το μακρό διάστημα που είπατε ότι δεν θα βρεθεί η συμφωνία, δεν θα φτάσουμε στη συμφωνία και απογοητευτήκατε? Είμαστε ένα πολύ τέσιο περίοδο. Για να σας κάνω φόβδε από νάσιτε μέδιουμι, κόγα βίδω δέκα, πόβεκε δουρή είναι ευοσμόζνο, είναι πολύ τέσιο. Είμαστε τέσικοι δένοι. Имавме телефонска комуникација, јас и Алексис, нашите министри постојано, вклучени во целиот дел, се работеше за креативност на формулацијата на зборовите во договорот, кој што ќе гарантира за нас доволно, но ќе гарантира и за Грција доволно. И во еден таков момент, јас се заблагодарив на премиерот Ципрас и тој мене, верувајќи дека дадовме се од себе. И во едни такви околности, сам по себе е тежок договор, тоа го потврдува таквите моменти. Рековме, благодарам пријателе, знам дека направи се. И тој мене, јас нему, веројатно не е можно повеќе, но дај додржиме пријателството и наше, а и на граѓаните на двете земји. Малку подразмисливме и на крајот и Алексис и јас констатиравме, спред се и по негова препорака, дај да преспиеме викенде, доаѓа сабота и недела, може ќе бидеме поодморени и од понеделник повторно да се обидеме. Кога го поминавме тој тежок момент во разговорите, тоа беа телефонски разговори, јас видов дека треба да направиме се, за да направиме и последни чекори, да ја разберам грчката страна, Алексис да ја разбере мојата страна, за на крајот да го направиме прекршувањето важно и да ја донесеме одлуката. Последните разговори беа со креативноста на зборовите лично јас и тој. Во еден момент рековме, ајде, да не бидеме повеќе правници, да бидеме политичари. Отворено да разговараме. Што е идентитет, што е името и употребата по линија на новото име. Тоа значи како се употребува и дома, во сите институции. Тука ги разграничивме многу чесно сите работи. При тоа, целосно имав внимание за она што значи идентитетско прашање и за граѓаните на Грција кои што живеат во северниот дел на Грција. Така да, јас сум убеден дека направивме нешто добро и знам дека нашите граѓани тоа ќе го подржат. Поли лене оти хаци, каθυστέρηση η συμφωνία 25 χρόνια. Το πιστεύετε? Лене δηλαδή ότι θα μπορούσε να είχε λυθεί το θέμα 25 χρόνια νωρίτερα. Ή τέλος πάντων μέσα αυτό το διάστημα. Το πιστεύετε? Може би ќе беше полесно и за Грција и за Република Македонија, ако го решевме 92-3 година, 94-та година, тогаш ќе беше полесно.
Во целиот овој период се случија многу работи, кои што ги променија работите на лошо. И како доаѓаа политичарите, така им беше се потешко и потешко. И веројатно сега на нас ни е најтешко. Но ако не го решевме, тие што ќе дојдат после нас, ќе им беше уште потешко. А ќе дојдат после нас, политика е, се менуваат политичарите. Не е тоа важно, важно е дали државите одат напред. Затоа сум убеден дека никогаш не е доцна да се донесе нешто добро за својот народ и за своите граѓани. Јас сум убеден дека не подоцна од пролетта 2019 и еве средината на 2019 грчкиот народ ќе виде само придобивки, само позитивни работи од овој договор. Исто така и македонскиот народ ќе види на нашиот дел од Македонија, не на хеленистичкиот дел на Македонија, ќе види придобивки и само добри работи. Знам дека секој договор носи прогрес, носи перспективи. И од тоа име, ја се испраќам пораката до сите граѓани на Грција. Гледајте во нас, пријатели. Ние сме вашиот северен сосед. Имаме јасно разграничено идентитетски прашање. Ние го менуваме нашиот устав заради тоа што веруваме во тоа пријателство. Јас сум убеден дека ќе донесе благодет и благосостојба на граѓаните на Грција и на Република Македонија, која што секако после сите протоколи ќе биде Република Северна Македонија. Кјер Пресвитерија, се ευχαριστώ πολύ για αυτή την συνέντευξη. Благодарам и на вас. Уште еднаш ги поздравам сите ваши гледачи и граѓаните на Република Грција.